јуни 2015 до денешниот ден поминати се пет и нешто години и најзначајниот дел за реформите во општеството и во судскиот систем беше реформскиот документ на комисијата на Рајнхард Прибе. Во некои позначени црти на тој документ, акцентот е ставен во назначувањето и унапредувањето во судската фела и ефикасноста на работењето на судскиот систем во целост. Пет години потоа, ниту власта, ниту опозицијата се задоволни од направените реформи до сега и